Благодарејќи на љубезноста на челните луѓе во Фудбалската федерација на Македонија, спортската редакција на Мнет ексклузивно ви ја доловува видео анимацијата за она како ќе изгледа новото свечено руво на западната трибина на Градски во Штип. Рековме, западната трибина ќе се гради по проект програмата Хетрик на УЕФА, во соработка со Фудбалската федерација на Македонија и за која се даде зелено светло токму за тимот на Брегалница и за градот Штип. Нормално, свој удел ќе има и општина Штип, како и спонзорот Кирил Гогов, околу комплетната реконструкција на градскиот стадион, на кој во иднина би требало да се организираат натпревари од највисок ранг. Инаку, според информациите од портпаролот на Фудбалската федерација на Македонија Златко Андоновски, западната трибина би била целосно покриена и на неа ќе се инсталираат 2000 седишта. Во нејзината содржина ќе има конференциска прес-сала, ВИП ложа, новинарски кабини, кабини за телевизиски екипи, санитарни јазли, а ќе има посебен влез, како и специјална просторија за лицата со посебни потреби. Општина Штип е должна, по изградбата на западната трибина, да ги насочи своите погледи кон изградба на источна трибина, за која неофицијално се претпоставува дека ќе има поголем капацитет со седишта, а следејќи го расположението кај луѓето од Фудбалската федерација на Македонија, тие сигурно би припомогнале и за полукружното поврзување на овие две централни трибини. Како и да е, наскоро се очекува градот Штип како централен источен регион и брендот Брегалница, кој веќе на широко, на високо и длабоко навлегува во 100-годишниот јубилеј. Колку за потсетување, Брегалница е формирана во 1921 година, да добие стадион по европски терк и во новото свечено руво да влезе во категоризацијата за организирање на квалитетни и значајни клубски и репрезентативни спектакли.